Нови 12 пациенти денес се враќаат дома, изјави министерот за здравство Арбен Таравари. Во македонските клиники моментално се лекуваат 27 пациенти, додека пак во странство остануваат 115. Добрата вест е што денеска испишуваме 12 пациенти и практично ќе останат 27 пациенти кои што се лекуваат во болниците во Скопје. Исто така, во странство продолжуваат да бидат 115 пациенти. Повторно тука имаме една добра вест, што најверојатно едниот пациент денеска се враќа од Белград. За состојбата на пациентите кои се лекуваат во странство, министерот се изјасни. Би сакал исто така да ви напоменам дека состојбата на пациентите кои што се надвор од државата, за жал продолжува четири-пет пациенти да бидат во посериозна состојба. Некаде имаме и нешто влошување, меѓутоа, колегите наши таму кај што се лекуваат, се обидуваат да дадат максимум. Во однос на понатамошната рехабилитација и терапија на пациентите, Таравари го објасни следното. Екипи од пластична хирургија веќе денеска се на пат и најверојатно се стигнати во Кочани, каде што треба да дадат, значи, помош на пациентите од Кочани кои што имаат генерално изгореници од прв степен или втор степен кои што се пуштени на домашно лекување за да не доаѓаат до Скопје. Во Штипската болница имаме информации дека има четири пластични хирурзи. Ние имаме тука доволно пластични хирурзи. Јас кажав дека континуирано наши екипи ќе бидат присутни во Кочани, доколку треба и во Штип за некакви интервенции од типот на пластична хирургија. Така да, во континуитет ќе се обидеме овој немил настан, оваа трагедија во Кочани, да заврши со што помалку последици.